Видете, да ви кажам нешто. Јас не знам од каде читате вие, меѓутоа може слободно да погледнете, бидејќи во извештајот има оценки и ќе видите дека ако просечната оценка во 2009 била 2,52, а во 2011 2,53, годинава во која го добивме извештајот е 1,61. Тоа што читавте апсолутно нема врска со парламентарна администрација и со администрацијата воопшто. Крајно некоректно е туку да си отворите кобожем извештај, да си најдете некое делче и да си читате нешто што не кореспондира. И пазете сега, мене ми велите ако сте читале, ама мене ми е професијата европско уставно право, предавам, да го читам ова, како не разбирате? И сега вие мислите дека сте на телевизија, па и ќе си кажете и граѓаниве нема да проверат. Па како си дозволувате, господјо? Вие сте телемах, разбирате ли? Јас сум ментор во случајов. И ве молам малку, да, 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 и малку коректно да се однесувате, а не да си читате нешто што ви дале погрешно и не знаете ни на што се однесува. Значи, повторувам, повторувам, кај реформите го немам извештајот пред мене, меѓутоа можете да си проверите дека кога е администрацијата во прашање, се вели дека треба да се стави акцент на стручноста и компетентноста, а не на партизацијата и на политизацијата. Ете, тоа е суштината кај администрацијата.